днешниот ден најмногу за нас е свечен поради овој момент. Зашто ние сме тука, се чувствуваме дека сме на местото на нашата должност и на нашата најголема света заложба. Сочувување на родните огништа, се разбере се што опаќа тоа, значи семејството, потомството. И поради тоа нас денешниот ден ни е свечен и дека сме во таа улога во овој целиот процес на разнебитување на државата. И заради тоа би сакала еве сега на нашите мајки жени бранителки еден скромен подарок, значи со символиката која што не држеше како едно семејство тука, и се уште сме заедно и ќе продолжиме така, дури и откако ќе се ослободиме, зашто нашите врски се големи. Да, сега вака ќе сакам да ги поделам овие подарок. Ај после сега да поделиме. Може, зашто не? Ова за чекајте, а па се смила. Официјално. Повели да ги благодарам. Да, затоа што... Затоа што ова е вториот твој дом и ова твое семејство и децата кои што тука нели се под заштита на нашите мајки бранителки, всушност ја уживаат најголемата заштита што може да им се пружи во овој момент во Република Македонија. Македонија вечна. Благодарам, Мана, од срце. Да. Ај сега снимајте. Ајде, ќе снимаме. Држи го чак. Ова ти го. Ја, Бога ми користам махо, јас сум од Малешевијата, си посипуваме ракичка, Малешевка. Ти си пије малко. Софт, ајде. Ајде. Ајде да се спуштеме. Вака, за денешниот ден, за 8 март, денот на жените, еве со Христос се договоривме да го одбележиме малце поинаку, поразлично него до сега. Еве во мое име и во име на сите вас присутни, ќе подарам по еден карамфил на секоја жена. Уште поблиски дом. Немам искуство со тоа. Ќе се научи. Ќе се научи. Да, да. Да. Овај да обрнеме внимание на жениве, им честитам 8 март со еден карамфил, затоа што се заслужни, затоа што се храбри, похрабри од нас, затоа што се издржливи, затоа што се упорни. Борки. Жената е столбот на општеството. Добро, и сте големи борци. Толку да стои. Епа, благодарам. Благодариме. Нема ни расплот, нема ни ништо. Жената е главната. Среќен празник. Земи си сонце. Ето така. Не, не, не. Среќен празник. Многу го. Благодарам вас. Краса. Ајде, благодарам. Има уште една. Ајде, се не пора. Нека не ја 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 Среќен празник. Благодарам. Овие резерва ќе биде. Добро, можете да ја